Добро вечер. Саботно издание на дневникот на О2 телевизија. Полицијата ја разби вооружената група во Куманово. Невреме го зафати Охридскиот регион. Град со големина на Лешник потполно ги уништи пролетните култури во Лакочере и Косел. Деновиве и Охрид се сеќава на приклучувањето во Втората светска војна. Неделата на Црвениот крст и Црвената полумесечина беа одбележани со низ активности деновиве во Охрид. Требеништа ќе добие современ водовод. Фармацевтот Илчо Захариев за одва ги открива здравствените придобивки од медот. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. Гледајте не. Заврши акцијата на МВР во Куманово. Разбиена и неутрализирана терористичката група. Град со големина на Лешник уништи земјоделски култури во Лакочере и Косел. 70 годишнина од победата над фашизмот. Величенствена парада во Москва. Разбиена терористичката група во Кумановската дива населба. Според неофицијални информации, терористите се предали на македонската полиција по куси преговори, откако се стегнал обрачот околу нив. Полициските службеници се уште на терени ги претресуваат куките и сокаците. За стабилизацијата на состојбата говори фактот што повеќе од еден час не се слушаат истрели во Куманово. Заврши акцијата на МВР во Кумановската дива населба. Терористичката група, составена од околу 30 члена, вееше и бели чаршафи предавајки се, откако припадници на безбедносните сили го стегна обрачот околу нив. Неофицијални информации говорат дека групата терористи по кусите преговори се предала на македонската полиција. Полицијата е се уште на терен ги претресува сите куќи и сокаци со цел да не открие уште членови на терористичката група кои може би се останати сокриени во куќите. Дека состојбата е стабилизирана говори фактот што веќе цел час во Куманово не се слушаат истрели. Неофицијалните информации говорат дека има тројца загинати припадници на специјалните полициски сили. Во врска со денешната полициска акција за разбивање на терористичката група, која имала за цел организирање напади врз државни институции, портпаролот на МВР Иво Котевски истакна дека станува збор за специфично подрачје со тесни улички и голем број куќи кои се збиени, што представува дополнителен ризик за полициските единици кои действуваат на терен. Антонио Милошовски, пратеник на ВМРО-ДПМН, истакна дека групата од 40 терористи имала за цел дестабилизација на државата преку напад на државни институции и безбедносни пунктови во областа на Куманово и други места. По план него беа засилени покотниците со цел за давање на крајниот удар на вооружената терористичка група, а населението беше евакуирано. Подпаролот на МВР Иво Котевски во врска со денешната акција во Кумановската дива населба истакна дека истата е спроведена за разбивање на терористичка група која имала за цел да организира напади врз државни институции. Врз основа на претходни информации беше изготвен план за постапување и беше формиран штаб кој ги координира активностите кои утрово започнаа во 5 часот. Полициските екипи не идоа на жесток отпор од терористите кои ги нападнаа со автоматско оружје, бомби и снајперски оган. На нападот е одговорено исклучително внимателно и соодветно на ситуацијата. Информациите до кои дојдовме деновиве укажуваат на тоа дека групата влегла илегално во Република Македонија од една соседна држава и преку свој поддржувачи се засолнила и утврдила подготвувајќи се за идните терористички напади. Надлежните служби при Министерството успеа да лоцираат во Кумановската дива населба, односно во неколку куќи во населбата. Сознанијата говорија дека станува збор за група која е добро вооружена и обучена за борба во вакви услови. Со голема загриженост ја следиме безбедносната состојба во Република Македонија, посебно во дива населба, истакна на денешната пресконференција пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Антонио Милошевски. Терористичка група од отприлика 40 припадници, кои што на нашата јавност и на другите соседи и на меѓународната заедница им се добро познати, зашто информиравме пред одредено време, има сценарио за дестабилизација на државата, а нивната намера била напад на повеќе државни институции, установи и безбедносни пунктови во областа на Куманово и на други места.
навреме се осознаени и нашите органи навреме делуваат. ВМРО ДПМН апелира до сите граѓани на Република Македонија на воздржаност и смиреност, а партиите да се однесуваат одговорно и повика на единство за стабилност на нашата држава. Во безбедносните сили на Република Македонија имаме припадници на сите етнички групи. Милошевски во име на партијата упати апел до сите државни институции одговорни за безбедноста да делуваат одлучно и да работат на зачувување на стабилноста на државата. Покотници и рафални стрели утрово ги вознемирија кумановчани. Велат дека немаат информации што се случува, но никако не треба да се предизвика етнички конфликт, туку институциите да ги преземат сите потребни мерки. Се уште нема официјални информации за број на повредени или евентуални жртви, а неофицијално се шпекулира со бројка на 20 на повредени. За сега нема официјални информации колкав е бројот на повредени и дали има жртви во полициската акција, која започна утрово за разбивање на терористичките групи во Команово во местото Дива населба. Неофицијалните информации говорат дека до сега во вооружената престрелка повредени се околу 20 на лица, кои се пренесени во клиничкиот центар во Скопје, а се очекува нивната бројка во текот на денов да се зголеми. Граѓаните видно вознемирени вела дека утрово се разбудиле со покотници и стрели, а видливо било и присуството на полицијата и хеликоптери кои го надлетувале местото. Се тресев деца, плачем, пукав од сабале, од пет. Болешко си да купим геврек, пошто има фурни до мене одма. И сам на кривинку одма бутна. Имаше една плава комбија, мислим, приватно. Да купим болек, овие гевреци, они ми зрипа. Да, слушам, сабале имаше покотници и така. И ништо ќе видимо што е работа, не знаемо ништо, валја ќе биде све добро. Граѓаните сметаат дека оваа акција не треба да предизвика етнички конфликти и дека надлежните институции треба да ги превземат сите потребни мерки. Инаку приводите кон Дива населба се затворени, единствено поминуваат брзата помош и хермелините. По последните случувања во Куманово, председателот на Република Македонија Ѓорѓи Иванов ја прекинува својата работна посета на Руската Федерација и се враќа во земјава. Од неговиот кабинет информира дека ќе биде свикан и итен состанок на Советот за безбедност. Во меѓувреме, министерот за внатрешни работи на Република Србија Небојша Стефановиќ нареди литно распоредување на дополнителни безбедносни сили на противтерористичките единици на границата со Македонија, додека властите не го соопштуваат билансот на повредени од престрелката во Куманово. Амбасадата на Соединетите Американски Држави во Скопје изрази сочувство до семејствата на загинатите. Председателот на Република Македонија Ѓорѓи Иванов ја прекинува својата работна посета на Руската Федерација и се враќа во земјата, информираат од неговиот кабинет. Оттаму најавуваат дека ќе биде свикан и Советот за безбедност по последните случувања во Куманово. За актуелната состојба во Република Македонија, председателот Иванов утрово ги информирал генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун, председателот на Руската Федерација Владимир Путин, председател на Чешката Република Милош Земан и останатите соговорници со кои остварил средби во Москва. Во на седница за ситуацијата во Македонија закажал и српскиот премиер Александар Вучиќ. Вучиќ за утре во 13 часот свикал на седница на бирото за координација на безбедносните служби. Поради зголемениот ризик од тероризам на границата со Србија се засилува моќта на српската војска и полиција. Имено како што пренесува српски курир, министерот за внатрешни работи на Република Србија Небојша Стефановиќ нареди литно распоредување на дополнителни безбедносни сили на противтерористичките единици, како што додава овој српски интернет сајт. Министерот Стефановиќ наредили 450 припадници на жандармеријата да бидат распоредени во копнената безбедносна зона. Курир пренесува и дека министерот за внатрешни работи на Србија Стефановиќ разговарал со неговата колешка министерката Гордана Јанкуловска, при што ја известил за упатувањето дополнителни полициски единици на границата со Македонија. Случувањето во Куманово со реакција ги осуди од Комисијата на Европската унија и од Косовското министерство за надворешни работи. Во реакцијата од Европската унија се повикува на смиреност и се бара да се почека да бидат утврдени фактите од страна на релевантните власти. Министерството за надворешни работи на Косово остроја судува заканата поредот и безбедноста од која било индивидуа или група која има за цел дестабилизација на Македонија и апелира до сите страни да се воздржат од насилство и да изнајдат решение преку политички диалог. Председателот на СДСМ Зоран Заев ги повика регионите на смиреност и присебност во врска со случувањата во Куманово и обидите за дестабилизација на Македонија. Според него, само е најважно да му се помогне на цивилното население и да му се обезбеди и гарантира сигурност и безбедност.
Председателот на СДСМ напоменал дека жртви се граѓаните и македонци и албанци и полицајци и цивилно население и додал дека сега најважно е да му се помогне на цивилното население и да му се обезбеди и гарантира сигурност и безбедност. Заев упати апел да се стопираат протестите низ Македонија кои се организираат деновиве. Апелирам до сите граѓани да ги скротат гневовите кои што ги имат во душите, кои што се предизвикани од актуелните состојби во Македонија, соопштени преку доказите на опозицијата. Убаво е протестите да престанат, иако беа само иницијативно организирани, тоа го знаат сите многу добро. Во овој период и со мислите, и со нашите мудри и паметни идеи, заедно склотено сите граѓани, да придонесеме кон брзо решавање на оваа тешка состојба која што измачува сите во моментот и која што е многу лоша за Македонија. Во Мелбурн спречен бомбашки напад, уапсен тинејџер кој е осомничен за тероризам. Имено 17-годишно момче се подготвувало да активира три бомби, соопштуваат американски медиуми. Бомбите се пронајдени во неговиот дом каде се деактивирани од страна на полициските службеници. Во продолжение, Северна Кореја тестираше подводна балистичка ракета. На настанот присуствували лидерот на војската Ким Џонг Ун, кој е личен иницијатор на подводната ракета. Во Мелбурн уапсен тинеџер осомничен за тероризам. Полицијата во австралискиот град уапси 17-годишно момче кој се подготвувало да активира три рачно изработени бомби. Заменик комесарот на федералната полиција Майкл Фелон изјавил дека тинеџерот е уапсен во неговиот дом во антитерористичка акција каде се пронајдени деактивирани експлозивните направи. Фелон пред новинарите рекол дека е доста збунувачки толку млади лица да се оттуѓат од општеството до тој степен што се подготвени да им се заканат на животите на многу австралијанци. Осомничениот тинеџер ќе се појави во судот за малолетници под обвинение за тероризам. Неофицијално таткото на момчето е лекар од сириско потекло, а неговото семејство не знаело дека експлозивите се скриени во нивната куќа. Според заменик комесарот на полицијата во државата Викторија, семејството на осумничениот е грижливо и сакано. Роднините на тинеџерот биле збунети кога слушнале за плановите на момчето и неговото апсење. Северна Кореја тестираше подводна ракета. Севернокорејската агенција КЦНА јави дека е успешно тестирана подводната балистичка ракета, која е опишана како стратешко оружје на светско ниво. Балистичката ракета е производ на лична иницијатива на врховниот командант на војската на корејската армија Ким Џонг Ун, кој присуствувал на настанот и го гледал лансирањето од војната подморница. Француските медиуми пренесуваат дека ракетата е исполнување на најновите воено-научно-технолошки барања. Лансирањето на подводната ракета следеше еден ден откако Пјонгјанг реагираше на обвинувањата на САД дека севернокорејското испитување на вселината во суштина е прикриена програма за балистичките ракети. Пјонгјанг вети дека ќе испрати уште сателити во орбитата и покрај санкциите на Обединетите нации. Силните врнежи од град денеска го уништија родот на земјоделските површини. Најголема штета претрпеа жителите на Горно Лакочере и Косел, каде целосно се уништени градинарските култури. Жителите велат дека не паметат вакво невреме да имало со години наназад. Кирил Недески, еден од земјоделците, за одва истакна дека најголема штета има на актинидијата, каде се изронати сите пупки. Сега се очекува агрономите да проценат колкава штета е причинета на земјоделските култури. Силното невреме и врнежите од град го уништија родот на земјоделците. Најголеми штети има во селото Горно Лакочере, како и Косел, каде градот го уништил речиси целиот род. Знаевме дека денес има невреме, но не очекувавме да биде толку големо. Градот со големи на налешник за неколку минути ги уништи земјоделските култури. Истакна за гледачите на О2 телевизија земјоделецот Кирил Недески. Има штета на папките, изронати се сите папки. Колку ќе остане, ќе видиме, ќе утврдат од земјоделие од Охрид. Ќе утврдат агрономите, ќе утврдат колку ќе има оштета на земјоделието. А има голема штета, бидејќи дека беше билејца све од град. Недески вели дека најголема штета има кај црешите и јаболката, марулата, младото кромитче, актинидијата, а целосно се уништени и расадите на градинарските култури. Се обидовме да ги покриеме расадите, да спасиме барем нешто што можеме, но безуспешно. Градот беше многу силен, распарчи се, додава Кирил Недески. Иван Блажевски, земјоделец од Горно Лакочери, вели дека на земјоделските површини е направена огромна штета. И уште вчера ни каза дека ќе има таков град. Ама вако, јас пред 5-6 години појќе можема, ама овка и не. Све уништија.
Жителите велат дека освен на земјоделските култури, силното невреме и врнежи од град штета направија и по нивните домови и автомобилите. По повод 70 годишнината од денот на победата над фашизмот, денес представници од повеќе институции положија свежо цвеќе кај споменикот на револуцијата, победата и слободата Кременатец во подрачјето Раштани и на спомен обележијата на паднатите борци во народно-слободителната борба во Белчишта. Настанот беше збогатен со културно-уметничка програма, посветена спомен собата на народно-слободителната борба и ликовната колонија во Белчишта. Прослава по повод 70 годишнината од денот на победата над фашизмот и денот на Европа денес организираа Обштинската организација на Сојузот на борците од Народно-ослободителната и антифашистичка војна на Македонија и граѓаните продолжувачи во Обштината Охрид и Деверца. Слободата не се заслужува, не се наследува бидејќи некој постојано ја демне. Туку се стекнува и се брани со борба со свесна жртва. И нашиот крај, нашата Деверца, Охридско, Кичевско, Малесија, дадоа многу жртви. Меѓу хероите, како Серафим, Китановски, Август, Трајче, Дојчиновски, значајни и незнајни и незнајни јунаци, како и денес се патоказ кон иднината во суверена, самостојна Македонија. Церемонијата се одржа кај споменикот на револуцијата, победата и слободата Кременатец во Деберца. Своје обраќање до присутните имаше и председателот на Обштинската организација на Сојузот на борците од Охрид и Деберца, Гоце Георгиевски. Долг е на денешните и утрешните генерации да ја зачува тешко спечалената со многу крв слободата и државата Македонија, да имат критички поглед кон минатото, ама да се гордеат со него и со достигнатото, со што ќе ги надраснуваат и надградуваат слободата и државноста со нови демократски, економски, културни и обществени вредности, за да Македонија ги достигне европските висини на земја со достоен и благодетен живот за сите граѓани. Георгиевски апелираше до политичките елити во државава да не го разнебитуваат македонското национално ткиво и што поскоро да дојдат до разумно компромисно решение на моменталниот конфликт за што нашата иднина е во нивни раце. Деновиве и Охрид се сеќава на приклучувањето во Втората светска војна. Според историските списи, на 12 мај пристигнала бугарската полиција кај тогашниот претседател на општината, а само неколку дена подоцна и преостанатите бугарски трупи. Професорот по историја Наце Ивановски вели дека 9 мај е значаен ден за нас, бидејќи сме дел од големиот мозаик кој се борел против фашизмот. 9 мај се бележи и во нашиот регион. За време на Втората светска војна, Охрид бил под бугарска власт. Имено според историските списи, на 12 мај пристигнала бугарската полиција кај тогашниот председател на општината. Неколку дена подоцна пристигнали и преостанатите бугарски трупи. Со големи партизански единици, кои почнавме со мали, да речеме во цела Југославија, 41-та 80 000 партизани, 45-та 800 000. Во Македонија со 4 партизански одреди, 41-та на 11 октомври, да завршиме со 100 000 војска, мал народ. За мал народ тоа е голема цифра, така да мораме тоа да секој пат да го имаме во предвид. Платена е со висока цена денешнава слобода и татковина. Професорот Нацевски изјави дека Македонија е мала земја, но со 100 000 учесници во ослободувањето, со 24 000 жртви, вклучувајќи ги евреите, ние сме дел од големиот мозаик кој се борел против големото зло во средината на минатиот век, фашизмот. Затоа посебно сакам да ги поздравам живите борци, ова е ваш ден, но и наш благодарение на вас и на сите оние што не успеа, немаа среќа да го доживе резултатот од нивната борба. Охрид го слави своето ослободување на 7 ноември и денес израсна во препознатлив, многу значаен македонски туристички центар со големи достигнувања во областа на стопанството, образованието, културата и здравството. Неделата на Црвениот крст и Црвената полумесечина беа одбележани со низа активности деновиве во Охрид. Меѓу другото, денес се одржа 44-тиот општински натпревар по прва помош, на кој што во категоријата подмладок победа издвои екипата на основното училиште Кочо Рацин, а во категоријата младина најдобра беше екипата на општинското средно училиште Свети Климент Охридски. Исто така на градскиот плоштад се одржа хуманитарна акција во иницијатива на родителите од децата кои го посетуваат Центарот за развој на животни вештини Brain-o Brain во знак на благодарност за знаењето кое децата таму го стекнуваат.
Денес се одржа 44-тиот општински надпревар по прва помош со околу 200 учесници. На надпреварот во категоријата подмладок победа издвои екипата на основното училиште Кочо Рацин, а во категоријата младина најдобра беше екипата на општинското средно училиште Свети Климент Охридски. Гимназијалците ќе го застапуваат Охрид на државниот надпревар во прва помош кој ќе се одржи во септември во Крива Паланка. Едниот имаше проведеница на подлактица, другиот на под коленица и јас имав повреда на зглобот. Мојата улога беше да глумам за актер, за отворен дел на излезена од подлактица коска. Ние ги шминкавме актерите. Надпреварот се одвиваше на пунктови распределени од градскиот плоштад по кејот на Македонија се до холандскиот парк. Надпреварите ги следеа 15 лицензирани судии по прва помош. И навистина сме горди што не толку како надпреварувачки дел, но е битно што преку 200 ученици сме научиле да укажуваат прва помош. Исто така, во рамки на програмата на градскиот плоштад се одржа хуманитарна акција во иницијатива на родителите од децата кои го посетуваат Центарот за развој на животни вештини Brain-o Brain Црвен крст Охрид. Сите родители, мајки од програмата на Brain-o Brain се организиравме со наши креации да помогниме пред се за хуманитарна акција, за хуманитарни цели. Денес кога сме тука за да продаваме здрава храна која направиме со родителите заедно. Акцијата вклучи продажба на здрави прехранбени производи по симболични цени, а е во знак на благодарност за знаењето кое децата го стекнуваат во Brain-o Brain центарот. И како една благодарност за она што децата го добиваат од центарот, односно за знаењата кои ги стекнуваат, иницира една ваква продажна хуманитарна акција која што чии производи ги направија самите родители. Денешните активности се по повод одбележувањето на неделата на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Голема воена парада на Црвениот плоштад во Москва по повод 70 годишнината од победата над фашизмот и нацизмот, на која присуствуваат 30 светски лидери. Како главна атракција беше представувањето на тенкот Армата Т-14, како и модернизираниот Калашников. Рускиот председател Владимир Путин им се обратил на учесниците, лидерите и сите гости кои присуствувале на величествената парада, честитајќи им годинот на победата над фашизмот. Величествена парада на Црвениот плоштад во Москва по повод 70 годишнината од победата над фашизмот и нацизмот, на која присуствуваа 30 светски лидери. На парадата учествувале повеќе од 140 борбени авиони и хеликоптери, а за прв пат се прикажани борбените авиони од четвртата плюс-плюс генерација. Како една од главните атракции, Русија го прикажала тенкот Армата Т-14 и модернизираниот Калашников нова верзија АК-74М. За да обезбеди сончево време за денот на парадата, за прскање на облаците во околината на Москва во раните утрински часови, Русија потроши околу 6,7 милиони евра. Рускиот председател Владимир Путин им го честиташе денот на победата над фашизмот на учесниците, лидерите и сите гости кои присуствувале на денешната парада. Путин апелирал да не се заборави колку зло му нанел нацизмот на човештвото. Путин се осврнал на денешната ситуација и рекол дека денес не се почитуваат меѓународните институции ниту нивните правила, потсетувајќи дека светот во 30-тите години од минатиот век не можел да препозне какво зло се подготвува. Рускиот претседател замолил за едноминутно молчење за да се одаде почит на сите кои ги дале своите животи за денешната слобода во која живееме, за сите загинати во Курск, Севастопол, Ленинград, Сталинград, за секоја улица, за сите кои умреле од глад, за сите кои умреле во логорите. Путин истакнал голема благодарност за сите учесници во борбата против фашизмот. Требеништа ќе добие современ водовод. Градоначалникот на Општина Дебрца Игор Трајковски и Бирото за регионален развој склучија договор за реконструкција на водоводната мрежа во Требеништа. Доделени се 1.677.418 денари, со што треба да се распише јавна набавка во период од еден месец, а со тоа ќе заврши и постапката по што ќе започне реализацијата на овој проект. Плановите се со современ водовод да се поврзе и соседното село Волино, со што предвидено е постојаната мрежа да стане и регионална водоводна мрежа.
Градоначалникот на Општина Дебрца Игор Трајковски и Бирото за регионален развој деновиве склучија договор за реконструкција на водоводна мрежа во село Требеништа. Овој проект е посебно значаен за жителите на селото Требеништа, а со тоа ќе добијат доволно количество на вода, особено во летниот период кога е најпотребна. Согласно одлуката на владата на Република Македонија од 22.4.2015 за проектот Основен проект на водоводна мрежа во село Требеништа, доделени се средства од 1.677.418 денари, како учество на Бирото за регионален развој и Министерството за локална самоуправа, вели градоначалникот Трајковски. Обезбедени се 1.677.418 денари. Со овој договор практично ќе значи да се реализира реконструкција на резервоарот во село Требеништа, што ќе се добие дополнителни количини на вода и подобрување со снабдувањето на пивка вода на жителите во село Требеништа. Плановите се водоводната мрежа да стане регионална и кон истата ќе се приклучат и од соседното село Волино, а во период од месец дена треба се распише и јавна набавка, вели Трајковски. Согласно договорот треба да се распише јавна набавка во краток период, во период од околу месец дена би требало да заврши целата постапка и да се започне со изградба на резерварот за водоснабдување во село Требеништа. Во Требеништа пред неколку месеци како проект на градоначалникот и локалната самоуправа на Дебрца беше предвидена и балон салата која е веќе завршена и успешно функционира, со што младите, особено учениците од Требеништа, имаат современи услови за спортување. Медот е даден од Бог како нешто добро за човекот. Овој факт научно е потврден. Медот се состои од шеќер, глукоза и фруктоза и минерали како магнезиум, калиум, калциум, натриум хлорид, сулфур, железо и фосфати. Граѓаните за одва велат дека секојдневно користат мед и купуваат од познати производители кои произведуваат домашен и квалитетен мед. Фармацевтот Илчо Захариев ги објаснува за здравствените придобивки од наистиот. Медот се состои од шеќер, глукоза и фруктоза и минерали како магнезиум, калиум, калциум, натриум, хлорид, сулфур, железо и фосфати. Исто така содржи витамин B1, B2, C, B6, B5 и B3, а концентрацијата од сето наведено зависи од квалитетот на нектарот и поленот. Медот во мали количини содржи и бакар, јод и цинк. Според тоа, во него се наоѓаат и неколку врсти на хормони. Медот е даден од Бог како нешто добро за човекот. Овој факт научно е потврден. Откриено дека медот, кралското желе, поленот и прополисот лечат многу болести, а за тоа какво влијание има врз човековото здравје и како да се употребува, за екипата на телевизија О2 разговаравме со фармацевтот Илчо Захариев. Практично дава една голема енергетска вредност. Значи, вие ако земете денеска два пати по 40 грама мед и се спортист, вие ќе совладате големи напори. Да речеме, ако сте планинар и одите на Галичица, доволно е половина час пред пешачењето на Галичица да земете една лажица мед и ќе имате голема енергија. Така да сите оние лица кои занимаваат со тешка физичка работа, лица кои се спортисти, со интелектуална работа, студенти, значи оние кои треба многу да мислат, треба да користат мед секој ден. Многумина избегнуваат да купат за шеќерен мед, сметајќи дека вештачки. Ова е голема заблуда. Природниот мед секогаш порано или подоцна се зашекерува, особено ако стои на ладно. Во некои земји купувачите барат исклучително кристализиран мед. Доколку тоа сепак ви пречи, медот повторно ќе стане течен ако теглате ја ставите во сад со вода која постепено ќе ја загревате, но никако над 36 Целзиусови степени. Граѓаните за одва велат дека користат мед и дека внимаваат од каде купуваат, затоа што се плашат од фалсификат. Од овие што се по тест ги ве, ставно земам природа. Тие едниот е понекогаш фалсификат и другиот е фалсификат. Користам секој ден. Домашен мед, а користиме доста мед. Исклучиво домашно. Нутриционистите препорачуваат секој утро да испиете лажица мед растворена во чаша млеко или чај. Тие тврдат дека на овој начин ќе бидете поздрави, ќе имате побистар мозок, ќе имате поголема концентрација и ќе издржувате секаква физичка активност. Нестабилен викенд со врнежи од дожди и пад на температурите. Денеска предплан имавме умерено облачно време со сончеви периоди, а поплан е зголемување на облачноста и развој на нестабилност со врнежи од дожди и грмотевици.
локално со услови за појава на невреме. И вториот ден од викендот ќе го започнеме со умерено облачно време со сончеви периоди. Поплан е нестабилно со врнежи од дожд и грмотевици. Локално можна е појава на невреме. Во понеделник ќе биде облачно и нестабилно со врнежи од дожд и посвежо со пад на дневните температури. На од вас следува метео. Почитувани, на телевизија одва го следевте второто издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија одва.